Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. По вчерашните протести на дел од медицинскиот персонал во Прилепската болница, денеска се огласи болницата. Реагираат и од Унијата на Сдруженијата на медицински сестри и техничари на Македонија. Македонија одбележа 153 години од реѓањето на македонскиот револуционер, визионер и стратег Гоце Делчев. Во рамките на 13 величенствени вие представуваме Маријана Ѓурѓиевска, прва жена од Прилеп кој се искачи на Хималаите. Министерството за одбрана го зголемува интересот кај младите за воената професија, наскоро оглас за прием на 300 професионални војници. Земјотрес почувствуван рано утрово во Македонија. Времето денеска студено, магловито и врнежливо, со температура до 7 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Гласајте за 13 величенствени на Радио Пела. Отворете кој да било текст на нашиот портал и притиснете на банерот насловен 13 величенствени. И гласајте за луѓе и компании кои ставиле медиумски впечаток во 2024 година. Гласајте за 13 величенствени на Радио Пела. Кој е за вас најдобриот? Избираме заедно медиумски највпечатлива личност или компанија која дала најголем придонес во заедницата за 2024 и за која јавноста пројавила најмногу интерес. Но и за 5 млади луѓе кои ќе го привлечат најголемото медиумско внимание во 2025-та. Бидете и вие дел од манифестацијата на Радио Пела 13 величенствени. Заедно да ги избериме медиумски највпечатливите прилепчани. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизавета Филиповска. По вчерашните протести на дел од медицинскиот персонал во Прилепската болница реагираат и од Унијата на Сдруженија на медицински сестри и техничари на Македонија. Унијата на 5 Сдруженија и медицински сестри и техничари на Македонија по протестите на медицинскиот персонал во Прилеп, Куманово, Кавадарци и Битола, кои останаа без работа поради истекот на договорите на дело, а во кои установи работеле 6 до 7 години, апелираат да се престане со поделбите на медицинските сестри и техничари според политичката реторика и опција, полова и возрастна поделба. Затоа што, како што велат тие, во оваа професија единствен фактор кој го определува квалитетот е професионализмот и емпатијата. Македонија одбележа 153 години од реѓањето на македонскиот револуционер, визионер и стратег Гоце Делчев. Родениот ден на македонскиот револуционер Гоце Делчев одбележан и во Прилеп. На 4 февруари 1872 година во Кукуш, Егејска Македонија, е роден Гоце Делчев, еден од најистакнатите револуционери на македонскиот народ. Како член на МОРО бил наречен апостол на револуцијата. Гоце Делчев бил хуманист, учител и борец, организатор на борбата за слобода на македонскиот народ. Тој е идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално ослободително движење кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Делчев се противел на кревањето на Илинденското востание, сметајќи дека е преурането, но неколку месеци по неговата смрт во Крушево започна востанието кој беше задушено во крв по 10 дена. На 4 мај 1903 година Гоце Делчев загина во борба со османиската војска во село Баница, Серско, Егејска Македонија. Денеска се одбележуваат 153 години од неговото раѓање. За популаризирање на воената професија, Министерството за одбрана наскоро ќе објави оглас за прием на 300 професионални војници на кои ќе можат да се пријават сите млади македонски граѓани.
Популаризацијата на воената професија низ средните училишта ќе се реализира во период од февруари до април 2025 година и ќе опфати 99 средни училишта низ државава. Денеска на информативни предавања учениците од прилепските средни училишта Кузман Јосифовски Питу и гимназијата Мирче Асев имаа можност да се запознаат со условите за прием на служба во армијата, но и со можностите за личен и професионален напредок кои се дел од воената професија. Во рамките на 13 величенствени вие представуваме Маријана Ѓорѓиевска, прва жена од Прилеп кој се искачи на Хималаите. Почнав да искачувам планински врвови над 3000 метри, надморска височина, тоа во делот на планинарење се вика високогорство. Во 2017 се случи Мон Блан, еден предизвик кој што и ден денеска за сите планинари, тоа е највисокиот врв на Алпите, се наоѓа помеѓу Франција и Италија, на граница, своевремено беше највисок врв на Европа, а сега највисок врв на Европа е во Русија, Елбрус, кој што го искачи во 2018. Потоа во 2019 следуваше Аконкагва, највисокиот врв на американскиот континент, од 6962 метри надморска височина, кој што е највисок врв во светот со исклучок на азискиот дел. Во меѓувреме беа голем број на други планински врвови во кои што во Европа и надвор од Европа. Така да, апетитите се движеа со самото моје искачување и проширување на погледите. Земјотрес почувствуван рано утрово во Македонија. Рано утрово во 1 часот и 50 минути. Сезмолошката обсерваторија при Природниот математички факултет во Скопје регистрираше земјотрес, чиј епицентар потекнува од епицентралното подрачје Дебар на 80 км југозападно од Скопје со Рихтерова локална магнитуда од 3,0. Според досегашните податоци со кои што располага обсерваторијата, земјотресот е почувствуван во Дебар и околината со интензитет од 3 степени според Европската макросеизмичка скала. А во 9 часот и 18 минути се стреси и тлото меѓу Штип и Радовиш со магнитуда 2, соопшти Сизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. Временска прогноза. Времето денеска постудено со утрински минусни температури. Поради продор на постудена воздушна маса, има и појава на слаб снег во високите предели. До среда ќе се задржи северен ветар кој повторно ќе се засилува. Во среда и четврток времето краткотрајно ќе биде стабилно, а во петок и на почетокот на викендот понекаде ќе има појава на слаб дожд. На планините ќе провејува снег. Утринските температури до крајот на работната недела ќе бидат во опаѓање, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија. Временска прогноза. Продукција Радио Пела, февруари 2025 година. Уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески.